Златната труба од Фестивалот за дувачки оркестри Пехчево 2016 годинава отиде во рацете на дувачкиот оркестар Браќа Кадриеви од Штип. Второ место и награда Помала труба добија дувачкиот оркестар Млади таленти од Штип, а третото место и наградата Тапан им припадна на дувачкиот оркестар Сенат Бенд од Берово. Натпреварувачите за прва награда, како и секоја година, добиваат златна труба, труба која што е спонзорство од Дореми, труба произведена од производителот Ямаха. Втора награда имаат помала труба и тапан, трета награда. Стручното жири строго ги почитуваше зададените критериуми, а како главен беше композицијата Малешевско оро да биде изведена со познат малешевски призвук. И се знае, таму има правила. Јас секоја година укажувам на оркестрите, бидејќи се слушаме ние, мора да се испочитува како се свири малишевската музика. Значи, не смее оркестар да употребува некакви си джез елементи или класични елементи. Се знае Малишевско оро како се свири. И тоа мора да се свири од почеток до крај, како што го свириле нашите предци. И на втората фестивалска вечер, плоштадот Свети Петар и Павле собра илјадници гости, како од Македонија, така и од странство. Скарите чадеа на сите страни, а угостителите спремни да ги нагостат сите посетители. Околу 5 до 6 илјади кебапи ќе потрошиме. За една вечер? Тоа е тука. Се повеќе и повеќе народ. Таа година очекуваме 5-6 илјади до 7-8 илјади гости од страна. Вечерва свој ревиален настап ќе има победникот на фестивалот, дувачкиот оркестар Браќа Кадриеви. Исто така ќе настапи и групата Табиет од Свети Николе, дувачкиот оркестар Ускакан од Берово, како и бугарката од музичката продукција Планета, Рајна. Утре пак пехчевци и сите гости ќе имаат можност да го проследат настапот на дувачкиот оркестар Џамбо Агушеви од Струмица и концертот на Саша Ковачевиќ од Србија.